alternativi. Без глутен, без грижи. Аргета. А како ти најмногу ја сакаш? Со канал 77 додека се будам, си мачкам аргета на лип и супер. Е да, Македонија, добро утро уште еднаш. Динаска е среда. Среќен ден се разбира. Дали би сте размислувале на темата што вас ве прави да бидете посрекни во животот и без што вашите секојдневни мигови би биле подобри? Размислете убаво и вашиот запис оставете го на argeta.com, затоа што наградниот надпревар на аргета трае до 27 месецов, односно по конкретно до недела. Вашиот коментар може да биде тој кој што всушност би добил награда до 50.000 динари. И бе, јас вчера кога се враќав од работа, си размислувам бе што моите секојдневни мигови би биле подобри и сватив дека утринските будења знаат да ми представуваат навистина проблеми или недостатокот од она време кое што треба да си го посветам сама за себе. Е, ако си имам време за да се опуштам, дефинитивно ќе ми биде многу поубаво. А инаку на argeta.com има многу креативни записи, па за Благица Николовска секојдневните моменти се подобри со насмевка на лице, без стравови и секогаш во друштво со Аргета. Инаку километрите и океаните кои ме делат од моето братче, записот на Ирина, времето поминато со семејството и пријателите, заедничките моменти се ништо најубаво. Што мислите вие? Што би направило вашите секојдневни мигови да бидат многу подобри? Што ќе ве прави посрекни? Пишувајте на argeta.com. Најкреативниот коментар може да ве доведе до награда вредна и до 50.000 динари. И нормално останете во друштво на канал 77. Ние ве правиме срекни со најдобрата музика на радио. Секојдневните моменти се подобри доколку ги поминете со најблиските и без да ви недостига време. Уживајте во Аргета без грижи. Повеќе време за вас и вашите најблиски, вашите најмили. Ова е пораката од мене за вас и да ве подсетувам дека секогаш за неколку минути можете да направите еден брз, здрав и доста вкусен разновиден оброк. А ова ќе ви овозможи да имате по-долго време да уживате со вашите најмили додека, например, доручкувате. Инаку, овде ќе се надоврзам за паштетите Аргета дека се направени од најквалитетни состојки. Големиот избор на вкусови овозможи жуваат секој од вас да може да си пронајде своја умилена аргета паштета и нормално да ужива во неа. Ке зборувам малку и за паштетата аргета од лосос, која е направена од филе од атлантски лосос, внимателно одбрани состојки без конзерванси и без глутен, ова секако дека ќе го нагласам. Инаку лососот секако нели се вбројува во хранлива риба, затоа што содржи омега 3 масни киселини, многу витамини и минерали меѓу другото. Споделете и вие со нас кои се ваши работите кои би ве направиле да бидете посрекни, како вашите секојдневни мигови би биле посрекни. Пишувајте на argeta.com, затоа што токму вашиот одговор може да биде награден со награда во вредност од 50.000 динари. Не малку, побрзајте. Без адитиви, без глутен, без грижи. Аргета, а како ти најмногу ја сакаш? Наградниот надпревар на Аргета е вистински предизвик за сите наши слушатели, веќе неколку недели поред да ги пишуваат своите одговори и своите коментари за тоа без што нивните секојдневни мигови би биле подобри. Навистина ми е задоволство што навистина ги има во голем, огромен број би рекла, а без чатот цигари секојдневните мигови на Јасмина би биле подобри. И мене многу ми пречи чатот од цигари, бидејќи сум непушач, напишала Јасмина. Чатот од цигари содржи многу хемиски супстанции кои се штетни за вашето здравје, затоа го треба да го намалите ризикот од здравствени проблеми со тоа што ќе избегнувате да се ногите и во просторија каде што има пушачи. Ако живеете со пушач, замолите го најкултурно да ја напушти просторијата, односно цигарата да ја испуши надвор, а обезбедете им чиста околина на вашите деца. Заштитите ги од чадот од цигарите и меѓу другото едуцирајте ги дека цигарите се штитни по нивното здравје и дека не треба да го прават тоа. А без што вашите секојдневни мигови би биле многу подобри, Македонија. Побрзајте доколку не сте ја отворила веб страницата argeta.com. Напишите го креативниот одговор на прашањето кое што се бара, затоа што може би во нечи други раци ќе замина наградата во вредност од 50.000 динари. Ајде, побрзајте, активирајте се до 27 месецов е всушност овај награден надпревар на Аргета. Побрзајте, веднаш, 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 напишете го вашиот коментар.